Големиот европски трговски бренд Лидл дефинитивно влегува во Штип, и тоа на две локации кои во моментов се утврдуваат, потврди штипскиот градоначалник Иван Јорданов, не откривајќи кои се тие. Дефинирано во овој момент е дека тие веќе во следната година ќе го отворат првиот маркет во општина Штип. Знаете дека станува збор за една компанија која што најпрво прави истражување, донесува, прави студија, истражување, анализа и следствено на тоа донесува одлука. Одлуката е донесена. За сите други детали не би можел да информирам, за да не биде на ниво на шпекулација. Сепак од она која што можам да го потврдам е дека по текот на следната година, почетокот на следната година, ќе се случи првиот маркет на Лидл во општина Штип, со тенденција да има два маркети. Присуството на германскиот гигант во Штип уште сега најавува бескомпромисна трговска војна помеѓу сите компании со ваква дејност кои се лоцирани во Штип. Во овој момент, во Штип сѐ уште доминантен е Китго, кој е во сопственост на Вива Фреш од Косово. Со три маркети за само две години влезе и Кипер. Најмалку три продажни места има Кам, а тука е и косовскиот Елкос со огромен супермаркет. Стокомак, кој веќе оформи неколку продажни места, и локалниот Зендолино со исто така неколку продажни места. Сите овие компании се борат меѓусебно за пазар кој на ниво на држава изнесува 1 милијарда евра годишно и како таков е амбиција и за најголемите. Текот од беспоштедната конкуренција треба да биде добар епилог за потрошувачите, кои очекуваат профит преку ниски цени. Па може, ама не би рекла. Они едни од други покачуваат, само се натпреваруваат, нема никакво намалување. Не веруваме, може и поскапи да бидат. Па би требало, би требало, ама може со исти ќе се држиш, со иста дистанција. За сега, прва жртва од конкурентскиот пазар е Тинекс, кој веднаш по Нова година стави клуч на единствениот супермаркет кој го имаше во Штип.